Центарот за развој на Пелагонискиот плански регион и УСАИД ја презентираа физибилити студијата анализа на алтернативни бизнис можности за процесирање на јаболка во преспанскиот регион. Генерална цел на физибилити студијата за алтернативните можности за процесирање на јаболката е формирање и оценка на бизнис модели кои би биле реално изводливи и би поттикнале циклус на локално предприемништво во преспанскиот регион, а врз база на стратешкиот потенцијал од концентрирано производство на јаболка во Преспа. Пред присутните од страна на градоначалникот на Ресен и директорката на Центарот за развој на Пелагонискиот плански регион биле презентирани различните бизнис модели кои се однесуваат на релативно мали локални бизниси за производство на квалитетни брендирани производи од јаболка за широка потрошувачка, како и пазарниот потенцијал, капиталната инвестиција, производствениот процес, цените, приходите и потенцијалот за профитабилност за секој од производите со додадена вредност, со цел присутните да утврдат според своите можности и капацитети кој би бил најпрофитабилен бизнис за нив, а свечено било предадено и решение за регистрирање на Сдружение за рурален развој.